почитувани представници на медиумите. Кога се работи посветено, домакински, со јасен план и програма, тогаш се реализираат проекти во текот на целата година и во сите населени места. Денес заедно со претставот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски ќе направиме посета во неколку населени места во општина Газибаба, во кои каде во овој момент се реализираат активности за изградба на нови проекти. Во моментот се наоѓаме во населено место Трубарево, местото викано Чукур Мало, каде со ја започнуваме четвртата фаза од изградбата на фекалната канализација, проект чија вредност е околу 7 милиони денари. Исто така во декот на денешниот ден ќе направиме посета и во населеното место Смилковци, каде што се реализира последната фаза од изградба на фекалната канализација, проект вреден околу 8 милиони денари, средства обезбедени од буџетот на општина Газибаба. Она што сакам да го потенцирам во овој период е дека во првиот месец од новата 2023 година на територија на општина Газибаба се реализира изградба на нова фекална канализациона мрежа во повеќе населени места во вкупна должина од над 7 километри. Исто така во текот на денешниот ден ќе направиме посета и на населените места Колонија Јурумлери и во населеното место Брњарци, каде се одвиваат градежни активности за изградба на пешачки патеки и подготовка за асфалтирање на нови локални улици. Газибаба и во наредниот период ќе продолжи да се гради и менува со засилено темпо. Ова е само еден почеток на градежната офанзива која што ќе се реализира во тековната 2023 година, градежна офанзива која предвидува изградба на детска градинка, изградба на нови училишни спортски сали, изградба на нови фекални канализациони системи, изградба на нови водоводни системи, изградба на нови спортски игралишта, детски качиња и така натаму. Газибаба ќе направиме едно подобро и поубаво место за живеење. Жителите на Газибаба го заслужуваат тоа. Ви благодарам.